Утре во 17 часот очекувајте нова епизода од Елиф. Зарем ти личи да плачеш, а? Те молам, не си оди. Те молам, не ме оставај. Што ќе правам јас без тебе? Мила, душо моја, последно што би сакал би било да ве оставам и да одам. Верувај ми. Ние, што побрзо треба да се иселиме од куќа? Што? Господин Јусуф, те сакам, рече. Господа, не ми се верува. Јас сум бремена. И да повториме уште еднаш, нова епизода од Елиф ќе гледате утре во 17 часот.